Фолклорното творештво, како уметнички одраз од минатото, создало разни форми на материјално и духовно уметничко доживување. Форми исткаени од боите на нишките, форми креирани од ножиците на терзиите, форми излеани од рацете на кујунџиите, форми запишани од перото на народниот поет, форми излеани од бисер грлата на влюбените песнопојци, но и форми изразени од питомите, меки и топли звуци на кавалот, гајдата, тамбурата, шупелката, двојанката, пискавиот звук на зудлата, подземниот екот на тапанот. Годинава на 3, 4 и 5 јули во Прилеп и во Долнени на Рудина ќе се одржи 40-тото издание на Фестивалот на народни инструменти и песни Пеца Атанасовски. Ќе се одржи фестивал кој трае многу долго, за кого требало многу ентузијазам, многу мотив. Така и започнал пред 40-тина години на идеја на носителот сега веќе на името на фестивалот Пеца Атанасовски во далечната 1974 година. Токму после неговото добивање на Златната гајда во Сицилија, тој добие идеја да се организира една манифестација, тргнувајќи од фактот дека кај нас, односно во неговиот крај, од местото од каде што потекнува, било познато токму по многобројните гајдаџии. И така е започнато со натпревар на гајдаџии во Долнени. За подоцна тоа да прерасне во регионална манифестација и тогаш со поддршка на институциите, тогашните институции, СИЗ за култура и така натаму, заедно со Живко Фирфов, Илија Лашковски и многумина други. Фестивалот го доби своето име и своето значење. И долги години, еве, благодарение што сме и дел од Националната програма на Министерството за култура, оваа манифестација, која иначе не би ни опстоила без поддршката на државните институции, пред се на Министерството за култура на Република Македонија, а се разбира и локалните самоуправи на Прилеп и Долнени. Фестивалот години со ред се одржуваше на Рудина, дефилето во Прилеп. Меѓутоа, со тек на време, заради објективни причини, го сменивме и датумот. Се одржува секоја година во првиот викенд од јули месец, така што годинава на 3 јули започнуваме со презентирање на монографија за фестивалот по повод јубилеот, се разбира. Двете фестивалски вечери ќе се одржат на Рудина во Долнени. Навечер во 19 часот на 4 и 5 ќе продефилираат нашите инструменталисти и пејачи. На Фестивалот на народни инструменти, песни и игри Пеце Атанасовски, 40-тина години на сцената на Рудина во Долнени, како пиреј проникнуваат нови и нови народни уметници, негувајќи и прикажувајќи ја народната култура, народните инструменти, народните песни, народните игри, народната носија. Сѐ е овде изворно, сѐ е автентично, дури и сцената, дури и гледалиштето. На овој фестивал ќе земат учество учесници од најмала возраст, од 6, 7 години, значи годинава ни се појавуваат учесници, до 77. Тие пред се ги носат фолклорните содржини од нивните локални заедници, презентирајќи го на автентичен начин, она како некогаш што било презентирано. Значајно е и тоа што секоја година се организира трибина на тема форми и содржини за презентирање на изворен фолклор, на кој учествуваат еминентни етномузиколози и фолклористи. Со своето излагање на учесниците на фестивалот ќе им помогнат околу проблемите и дилемите кои се врзани за нивното презентирање на изворниот фолклор. Се надеваме дека овој ентузијазам што постои и кај младите, и кај искусните музичари, дека ќе продолжи во иднина и дека сите заедно ќе се радуваме на изворниот фолклор, на богатиот изворен фолклор на Македонците.